почитувани представници на медиумите, почитувани граги. Общинският комитет на ВМРО ДПМН Струмица со денешниот прес го изразува незадоволството од политизацијата на отварањето на площадот во Струмица на 10 декември во рамките на обележувањето на Денот на градот Струмица. Со учеството на Бранко Црвенковски, председател на СДСМ, кој го пушти площадот во употреба, градоначалникот Заев самиот се демантираше дека площадот во нашиот град подеднакво им припаѓа на сите граѓани на Струмица. Го повикуваме градоначалникот на Струмица да им објасни на граѓаните на општина Струмица, кои не се членови на неговата политичка партија, во кое својство свечениот чин пуштање во употреба на площадот, кој нели треба да припаѓа на сите граѓани, му го препушти на Бранко Црвенковски. Прашуваме која е заслугата на Бранко Црвенковски за Струмица. Дали тоа е што направи армија невработени или тоа што го уништи струмичкото земјоделие? Дали тоа што струмичките производители на домати, пиперки и бостан токму во времето на Бранко Црвенковски го фрлаат своето производство? Дали по тоа што ниједна влада на СДСМ не успеа да направи нити километар пат со кој комуникацијски ќе ја поврзат Струмица? Струмица не памти нито еден добар проект од владите на Црвенковски и СДСМ. Бранко Црвенковски се разобличи себеси и собствената политичка агенда. Ние ги видовме приоритетите на Бранко Црвенковски и СДСМ. За нив се поважни партиските стратегии, како надеж, платени со парите на граѓаните. И Заев е искако Бранко Црвенковски. Заев препуштањето на площадот, парите од буџетот на сите граѓани на општина Струмица, ги искористи да направи политички митинг на неговата опозицијска партија. Очигледно дека господинот Заев со ова подмирува уште една сметка од долгот кон господинот Црвенковски за аболицијата пред 3 години. Благодарам.